Денес сме во Свети Николе. Драги Фимков не повика, бидејќи има тешка мака. Болна сопруга, две деца со посебни потреби и тежок живот. Сиромаштијата од сите страни го напаѓа и затоа сака да ја сподели својата приказна со јавноста. Добар ви ден. Оливера, здраво. Јас сум Оливера од Срце на дланка. Се пријавивте во нашата емисија, очигледно имате голем проблем. Да. Што ви е, драги? Што ви се случува? Кога би знаел самиот, ви кажам. Тоа што ни најмалку не го очекува да се случи. Што? Па од почетокот со деца со посебни потреби. Немавте среќа со децата, со нивното раѓање, ви започнува една нова етапа, но и Па, пороѓа се беше во ред, викат, не е проблем, нема ништо. Па после демек. Тоа ќе ви го одбележи сиот живот понатак. Море одбележан беше премногу. Останувате и без работа? Да, беше. Ова е ваша куќа или? Ова е социјална? Па да, уште од државата се баш. Со колку средства живеете месечно? Имате ли примања? Социјална помош? Ништо не си. Девојчето што има некој. Па како го поминувате месецот? Е, после на девојчето, парите од жената, нема. Може би тоа ви е најголемата болка што сте дозволиле на оваа возраст децата да ве ранат. Јас секогаш тоа го напоменувам, ама тоа никој не ме разбира. Вика, вие сте ги пораслабе, вика, па сега они вика за вас. Како, вика, утре тие деца ќе останат без пари? Како ќе опстанат? Да, тоа се деца со посебни потреби. Ова ли ви е домот? Да. Каде е сопругата? И таа е болна? Натре. Натре. Тука. Овде. Добар ден. Еве, 6 месеци е во кревет. Сите потреби ние рачно ги обавуваме. Целиот терет е на вас. Целиот. Сега ве разбирам зошто се пријавивте. И чистење, и метлење, и ручек, прање. Све.